Почитувани, како што е познато, Извршниот комитет на Единствена Македонија објави јавен повик до сите наши сопартици, кои што од разни причини не се веќе во партијата, да се вратат повторно во матицата Единствена Македонија. Денес ми претставува големо задоволство да објавам дека нашиот сопартиец Драган Огриновски и Здружението Тврдокорни се враќаат во матицата Единствена Македонија. Продолжуваме заедно во битката за Македонија. Не ни требаат нови партии. Ја имаме Единствена Македонија, која секогаш е на првата линија во одбрана на националните и државните интереси. Единствена Македонија ќе биди посилна и пообединета од кога и да било досега. Патем не е на одмет да спомнам дека веќе имаше едно обединување, кога речиси сите 1000 членови од една партија која што произлезе од Единствена Македонија се вратија повторно во матицата Единствена Македонија. Но она што сакам особено да го потенцирам тука е дека вината за овие состојби во партијата не треба да ја бараме меѓу нас. Веќе знаете, излезе во јавноста досието на тајната полиција под кодно име Атлантик, од кое се гледа дека тајната полиција правела сплетки, сценарија, интриги со цел да предизвика делби и поделби во Единствена Македонија. Фактички, Единствена Македонија уште од 2018 година во битката за референдумот и против промена на уставот и името била на силен удар на тајната македонска полиција. Но тоа е веќе минато. Република Македонија ги доживува најтешките моменти од кога било досега. Целата држава ни е во заложништво и можеме да ја ослободиме само ако делуваме, сплотени и единствени во одбрана на татковината. Ветувам дека ќе си ја вратиме државата назад. За таа цел ќе ги поништиме сите антимакедонски договори и Македонија повторно ќе биди национална држава на македонскиот народ со гарантирана положба на малцинствата според меѓународното право. Но за тоа претпоставува една претходна ситуација. Соединување во матицата Единствена Македонија. А токму тоа го правиме денеска. Ви благодарам. Повелете. Денешниот ден е голем ден за нас во Тврдокорни и за мене лично, што денес се враќаме и обединуваме во Единствена Македонија. Мора да признаеме дека сите ние кои ја напуштивме партијата, на време се огледавме дека не ни требаат натамошни делби, туку ни требаат единство и да се обединиме како македонци. За наша среќа, излезе во јавност досието од кое се гледа дека тајната служба и власта свесно правела поделби и раздор во Единствена Македонија за да не раскараат. Но сето тоа веќе излезе на виделина и продолжуваме таму каде што застанавме. Битката за Македонија и македонците. Јас сум секој ден на терен низ татковината и ме радува фактот што и кај други наши сопартици од други градови има голем интерес и желба за соединување во Единствена Македонија. Се враќаме во Единствена Македонија и сите соединети ќе ја биеме битката за Македонија заедно во Единствена Македонија. Во ова многу битно време за Македонија и македонците, ние македонските родолюби и патриоти, кои досега целиот живот го посветивме во одбрана на македонските интереси, денеска правиме уште еден голем чекор. Народе мој македонски, бидете убедени дека заедно обединети во Единствена Македонија ќе успееме во нашата битка за одбрана на македонскиот народ и македонската држава. Борбата за Македонија никогаш не запира. Благодарам. За крај, браќа македонци и сестри македонки и сите државјани на Република Македонија, ве повикувам да ни се придружите во битката за унитарна, демократска и економски просперитетна Македонија. Секогаш во битката за Република Македонија, секогаш на страната на Македонија. Нека ни е вечна македонската држава, да ни е вечна партијата Единствена Македонија. Амин!